Десетина кандидатури за категориите на изборот Спортист на Кочани за 2013 пристигнале во едношалтерската канцеларија на општина Кочани. Оттаму досегашниот интерес го оценуваат како солиден. До истекот на рокот за пријавување останува уште многу малку, заклучно со понеделник следната недела, а до среда ќе се сочекаат само пријавите што се испратени по пошта. Потоа се очекува да биде формирана комисија за избор. Нејзини членови ќе бидат претставници на спортскиот актив и новинарите. Датумот на одржување на манифестацијата Најуспешен спортист на Кочани за 2013 сѐ уште не е прецизиран, а не е утврдено ниту каде ќе се одржи. Она што е познато е дека тоа ќе биде угостителски објект, што заради правичност објектите немало да се повторуваат во наредните години, велат од локалната самоуправа. Минатата година манифестацијата беше одржана во ресторанот Софра. Најдобар спортист, млад надежен спортист, екипа и спортски работник се годинешните категории на традиционалната манифестација Најуспешен спортист на Кочани. Кандидатите е потребно да достават список на освоени награди и признанија, како и кратко образложение на кандидатурата. Иако на повеќе манифестации досега имало негодувања околу изборот, градоначалникот Димитровски ги повика сите што постигнале забележителни резултати во 2013 да влезат во конкуренција на изборот.